И тука ние ќе треба можеби малку посериозно да најдиме сили да се спротиставиме на вообичаеното размислување кое го третира иселувањето како единствен спас, бидејќи ситуацијата во европските земји, членки на Европската Унија, не е сјајна во овој момент ниту на политичка, ниту на економска база. На политичка база, на власт доаѓаат и сѐ поголема поддршка имаат партии на радикалната десница, кои мразат имигранти, вклучително и од Македонија. Тоа значи дека имигрантите општо и нашите имигранти сѐ повеќе ќе бидат соочени со третман на граѓани од втор ред, фактички не се ни граѓани во тие земји. Од економски аспект, Европската Унија влегува во сериозна стагнација, која ќе значи дека во одреден момент може да доведе до економска криза и зголемување на невработеноста во тие земји.